Вакциналните сертификати кои не сите ори за производители ги имаат, ги одложија предвидените протести утре во Скопје. Оризарите стравуваат од полициска контрола на патот до Скопје и убедени се дека за таква постапка, поради споменатиот проблем, протестниот конвој сигурно ќе биде вратен назад. Ние 50% од тие, значи немаат ни една вакцина примерно, и да појдеме ние ќе имаме проблем околу својата величина луѓето. Никој не смее да рискува да појде. И веројатно дека има и контроли и сите тие работи. Ние имаме обезбедено не 6-7 автобуса, и тоа кој прави, значи кој се договарам, имаш сертификат, нема, нема што да се качува во автобус. Овој момент, според оризарите, НИФ не ги одвраќа од намерата да протестираат, туку во наредните денови ќе бараат решение како тој да се надмине. Значи овој процес ќе биде одложен на неодредено време, може да 7 до 10 дена, и повторно ќе собереме во Облешево и ќе видиме како ќе тече работата. Причина за оваа засега неуспешна намера е барањето на производителите владата за арпата да исплати 40 денари за откупен килограм, а за белиот ориз 80. Нешто на кое досега од ресорното министерство не се согласија, освен што министерот Николовски изјави. Најголемото зголемување на субвенциите е во оризопроизводството. Да се подсетиме на еден период во кој што субвенциите беа и 6000 денари по хектар, и беа многу ниски, ние ги зголемивме тие од 6 на 18 илјади. Ги зголемивме и до 25 илјади, тие од 12 на 25 илјади, па дури и до 30 илјади денари по хектар, односно 300% се зголемени субвенциите во предходниот период. Ова, земјоделците не ги задоволи, па затоа и нивното интензивно размислување како да го добијат бараното покачување.